Во новинарите е најлесно да се најде дежурен виновник. За време на пандемијата беа цел на напади заради наводно ширење паника. За време на предизборната кампања се етикетирани дека работат за политичкиот противник. Медиумската независност во Северна Македонија станува неподнослив финансиски товар. Новинарската професионалност пак ги прави медиумските работници цел на напади. За време на пандемијата, физичките напади се заменети со напади на социјалните мрежи. Секојдневно сме сведоци како работата на новинарите оркестрирано е напаѓана од порталите на одредени политички партии. Жртви на вакви напади се и новинарите на Фокус Ирена Мулачка и Валентина Вурмо. Се започна откако објави истражување за потеклото на имотот на градоначалничката на Скопје Даниела Арсовска. Се почна откако почнаа да излегуваат текстовите за актуелната градоначалничка на Скопје Даниела Арсовска. Фокус направи цел серијал на текстови, со тоа што веќе третиот текст објавивме, мислам бевме да ги фотографираме си целиот комплетен имот, до сега што го откривме, што го поседува незиниот татко. Првите два текста немаше никаква реакција, немаше ни повратен одговор од градоначалничката, меѓутоа веќе после третиот текст во ист ден на три од, како не можеме ни да ги наречеме веќе медиуми, значи се појавија цели приказни и нарачани текстови против мене, уредничката на Фокус Јадранка Костова и против уште собственичката на Фокус. Сите три текста беа објавени во рок од саат време на три портали кои даваат поддршка на актуелната градоначалничка. Тоа може да се забележи дека веќе, мислам, со напад, личен напад врз мене, моето семејство, со какви бизниси се бават мојот сопруг, кои ми се родители, кои како, што значи ништо нити поврзано со текстовите. Тоа траеше од прилика 2 недели, значи првиот пат, мислам, јас не ни реагирав, но отпосле продолжи втора, трета и четврт текст. За нив имаше само од прилика да речеме 2 текста, додека за мене беа вкупно 4 до сега и сега во зависност од тоа како се објавуваат текстовите, така излегуваат и нарачаните текстови. Минатата година дури 14 колеги новинари, како Ирена и Валентина, пријавиле напади на социјалните мрежи. Повеќе од половина од овие напади се кон жени новинарки, а лани од оние 5 новинари кои што ги спомнав, 3 се кон жени новинарки што се случуваат непосредно за време на изборите, за време на изборниот ден или пред изборниот ден за време на кампањата што беше карактеристична за локалните избори во нашата земја. 2020 година, па дури и 2021 година, повеќето закани по живот се случуваат кон новинарите и новинарките од страна на онлайн платформите, односно заканите се напишани или јавно или директно кон нашите колешки колеги преку социјалните медиуми. Тоа го оправдуваме со фактот што овие 2 години се случуваше пандемијата, каде што имаше и денови, односно период каде што беа забранети да се случуваат поголеми настани и собери на јавен простор. Од Министерството за внатрешни работи велат дека тие брзо и ефикасно ги лоцираат ваквите напади. Тони Ангеловски, помошник министр во МВР, вели дека полицијата има посебен сектор за компјутерски криминал и дека се во тесна соработка со обвинителството. Имаме ние посебен сектор за компјутерски криминал и дигитална форензика. Покрај останатите сектори за внатрешни работи, ова е специјализиран сектор кој што работи конкретно на тоа и во координација со обвинителството се расчистуваат токму овие случаи. Нема никаква толеранција за било каков напад врз новинар. Тој што ќе се држа да нападне новинар, веднаш ќе биде приведен и веднаш ќе биде соодветно санкциониран. Но џабе се откриваат случаите кога судовите не изрекуваат казни за сторителите на овие прекршоци. Директорот на ЗНМ, Драган Секуловски, вели дека има само една единствена казна за закана кон новинари. Единствената судска пракса која што бележиме, во која што лице е осудено кривично за закана на Facebook кон група новинари, се случи токму во декември 2021 година и тоа е единствениот случај со кој што моментално располагаме како држава од аспект на судска пракса. Потребно е да има вакви неколку случаи
со цел да се демонстрира дека кај нас правда да функционира и дека кога некој го злоупотребува слободниот говор и се заканува кон трети лица, посебно кон новинари, ќе биде казнет. Ова не значи дека треба да се гледаат со помала доза на сериозност овие закани и напади, бидејќи ако истите се игнорираат, се зголемува политиката на неказнивост и на тој начин се поттикнуваат оние што се закануваат кон новинарите да на еден начин ја загрозат и физичката безбедност на нашите членови и воопшто кажано на новинарите и медиумските работници во нашата земја. Токму неказнивоста на строителите на овие напади ги отвраќа новинарите да веруваат во системот. Општа перцепција е дека системот на државата не може да ги заштити. Тие медиуми, колку може да се наречат медиуми, не ни влегуваат под некој закон во Македонија, така да немаат ни пресум, немаат ништо. Функционираат нели на нивна како они функционираат, пишуваат се и свашта, никој не ги контролира, никој да ги тужиш не може да ги добиеш, немаат трансакциски, секој си пишува што си сака и се тоа функционира со години, државата не презема ништо во однос на тоа. Ја бев приморана да напишам на Facebook тоа што јас го мислам, затоа што сметам дека не може кој лично додира по мене, кога веќе професионално си ја вршам работата и дека ако новинарството сакаме да биде професионално во државата, не може некој да спаѓа на нивото и да удира лично врз семејството, затоа што таа работа ти што ја вршиш како што треба. Бидејќи говорот на омраза, нападите на социјалните мрежи многу често водат и до физичко насилство. Од Сдруженијето за заштита при работа Тотела Скопје сметаат дека новинарките кои биле жртви на таков напад треба да преземат и дополнителни мерки на лична заштита. Само да имаат средства со кои што ќе сигнализираат, генерално препораките се читано свирчи или некој друг уред кој што ќе дава сигнал звук покрај викањето нивно. Да имаат спреј, дезодоранс најобичен, не мора пипер или некој друго средство, каде што напаѓачот првично ќе го испрскаат во очи, после да се повлечат, да имаат време да реагираат. Новинарите кои се одлучиле да ја работат оваа професија се доследни на своите принципи. Не поткрепуваат на нарачаните напади на политичарите и политичките партии. Нивната порака до политичарите е да се пресметат дали им се исплати да нарачуваат тукачки текстови кон професионалните новинари. Сутре некој прати и пушти нарачан текст, во кој текст ја не можам ни да разберам што пишува, пошто толку неписмено е направен текстот, освен што ќе стават некој гаден наслов, за да можат нели да те повредат и навредат, и ако мислат дека на тој начин нели ќе прекинеме со пишување, барем во однос на мене се залажуваат, јас сепак се што сметам дека треба и имам документи, исто и за истиот тој серијал поседувам куп документи, ќе продолжам и понатаму да го пишувам без разлика што и да излезе на било кој од тие медиуми или што и да се мислам, што не ги сметам за медиум.